Сретенска православна црква го празнува Свети Ѓурги Победоносец, празник познат како Ѓурѓов ден. Свети Ѓурги бил измачуван заради Христа, меѓутоа многумина од народот гледајќи го како со љубов страда за Христос и самите станувале христијани. Свети Ѓурги Победоносец, тврд во верата, го победил светот преку Христос. Татко му пострадал ради Христа, а тој заедно со неговата мајка се преселиле во Палестина, каде што за време на царот Диоклетијан, истакнувајќи се со својата интелигенција и со својот развиен ум, тој на 20 години дошол до чинот трибун, што фактички го донело да биде во близина на царот. Кога Диоклетијан почнал жестоко да ги гони христијаните, Свети Ѓурги излегол пред него и му кажал дека и тој е христијанин и дека нема да се откаже никош од верата Христова. Бил подложен на страшни маки, нозите му биле врзани на клада, на градите му ставале голем камен, потоа направиле едно колце на кое ставиле големи шајки, па така вртејќи го колцето по неговото тело, тој добивал големи рани, што целото негово тело старало една голема рана. Но сепак Свети Ѓурги во молитвите веднаш исцелувал, Господ го послушал неговото молење, потоа го закопале во песок во земја 3 дена, каде што само неговата глава стоела надвор. Сепак, иако бил подложен на овие страшни мајки, тој не подлегнал, не се предал на незнабожците, но постојано во устата своји, во умот свој го имал Христа Спасителот. Имајќи го во умот и исповедајќи го со устата Спасителот, тој не подлегнал на измачувањата. Иако го испил најсилниот отров, ништо не му се случило. А кога со молитва воскреснал и мртовец, сите поведувале во Христос. Поведувале и царицата Анастаси и магисникот Анастаси, па царот заблуден наредил Свети Ѓурги и неговата сопруга да бидат обезглавени. Со ова Свети Ѓурги се покажал цврст, па е пример и ние да се покажеме цврсти во верата и љубовта. Празников е подсетник за тоа како треба да бидеме сведоци за Христовото воскресение. Инаку Ѓурѓов ден е неподвижен празник со постојан датум и се смета за најголем пролетен празник што го празнува не само христијанството, туку и другото население.